Каде одат нашите органи кои ги вадат докторите од нас? Заби, жолчка, слепо цево. А камењата ти ги даваат. Добро вечер, млади колеги и колешки. Добро вечер. Повелете, Алина. Значи, медицинскиот отпад се разликува од обичното ѓубре и е близок со опасниот отпад. Имам намера да направам така светска фирма позната, само жени ќе работат. Джамбазов отпад. Джамбазов хелт. Не, ама гледаш, морало се подпиша, а ја, од која се оженив прв пат, наамо ништо не имам подпишено. А си имала комшија, некој слушам? А, да. Сите имаме комши. Докторе, епартаман да има кој да не умре со подпис. Он ќе се подпис. Ослужбено лице. А уствари он глуфа само кога сака, само по потреба е глуф, инако слуша, па боже, значи радар. Во принцип сум екологист, секогаш сум била, значи и ме нервирал и сум размислувала што можам јас да направам. Доа, јаш во канцеларија и викаш, дечки, тимот, вие сте тимот, од денеска се посветуваме прво на ово. Што би било тоа? Ако тргнам од оно што мене ми причи... Ајде сега да се вратиме, значи тука повторно има... А кај би да се вратиме? Тоа е тоа. Време за интервју чинам. Добро си ти, девојче, во која актерска школа одеше ти? Кај Добро, кај мене положи. Да.